Болни без лекови, пациенти без третман, клиники кои се потопуваат при помал дожд, граѓани кои плаќаат здравствено, а за лекување мора да фаќаат врски. Ова со една реченица е македонското здравство. Или пак вистинската слика за македонското здравство. Се менуваат министри, сите користат државни привилегии, волни се за да менуваат директори, но не знаеме дали ќе ја сменат мизерната слика за јавното здравство. Незадоволни не се само пациентите, туку и вработените кои се повеќе се одлучуваат да работат на приватните клиники. Не само поради пари, туку и поради условите кои им се понудени. Во редот на многуто менаџери кои дојдоа е и Фатмир Меджити и токму во неговиот мандат и натаму деца се лекуваат преку СМС пораки. Најпрво, добро дојдовте и се надам дека во овој интервју ќе бидете поискрен од она што бевте досега. Добро ве најдов. Начнавме прво прашање, тоа е децата кои се лекуваат со СМС пораки пред се, затоа што и вие бевте председател на управен одбор на Фондот за здравство. Токму таму истекуваат парите за овие деца да добијат третман, како што заслужуваат, да добијат поци кислород или некој други помагал. Зошто е се уште ваква сликата, јадна и жална во македонско здравство? Точно така, тој што прв пат ја начна ова тема од дента кога стапи во функција како министер за здравство, заедно со мојот тим, се нафативме со сите проблематики на вистина до една. И тоа што на вистина се случуваат вакви работи, се случуваат. Ја бев тој првиот кој кажав дека македонското здравство е во тешка кондиција, во тешка состојба и треба сега да ставиме еден рез хируршки, што било до сега било, од сега натаму да ги гледаме работите другачи. Тоа што ја цело време повикувам по јавноста, повикувам да се смени менталниот склоп и на политичарите, и ја како министер, и на владата, и на граѓаните воопшто, на пациентите, дека на вистина веќе ако сакаме да имаме силна држава, треба да инвестираме и да имаме силно здравство. Ја нема да се согласам дека... Ама ние имаме едно мизерно здравство. Вие сте сепак министер веќе неколку месеци. Да, точно е за студена, тешко кој може да промени се. Значи тоа е навистина, треба да си некој феномен за да можеш да го направиш. Вие што би рекле, нема магично стапче, но требаше да почнете од некаде. Се уште ги гледаме гужвите, децата не се лекуваат, се уште со СМС пораки. Ве фаќа ли жал вака? Застанувате и гледате дека некој дете вика, јас немам пари за лекување, треба да ми донирате 100 денари. Точно така, но сепак во државата постојат институции, здравствени институции кои треба да се почитуваат и за конкретните случаи, па и за конкретниот случај за Кико, за пациентот, сочувство до фамилијата. Значи пациентот, ја колку бев известен од службите, значи никога пред не знам колку години, сега точно карикирам, пред 4 години и повеќе, еднаш бил во клиниката за детски болести, побарал помош и после тоа не знам дали по приватни клиники кај се лекувал, се не знам, но да знаете јавно здравство кога ви протекуваат сали за интервенции. Точно. Тоа се случува секојдневно, значи вие знаете нашите институции здравствени се амортизирани оставени во добра состојба од бившиот систем и ние не сме на вистина, не сме спремни да ги одржуваме, ништо повеќе од тоа. Затоа ја ви викам, јас сум многу сериозен, значи во овој пристап и кабинетот и ја заедно со нив макотрпно работиме овие месеци, но тие што ја предпочитувам да ги викам секогаш бирократски процедури, знаете случајот со лифтовите во Тетово, нема ниту еден лифт. Ја на сите институции... Па на клинички пола на тропав, да најдам еден лифт, бар да поставиме да не се носат со кебиња пациентите. На клинички со хаосот. Ја првиот бев тој што излегов и викам, ово е хаос што не се дозволува, не треба да се дозволува. Значи, точно и вие знаете, еве, веќе 4-ти месец како министер, ја ги превзедов сите мерки, значи, што се и за клиничкиот центар, за паркингот во клинички центар, значи за терапијата што се припишува за конзилијарно да не дојдат до тука. И сега променивте, дали е готово, дали нешто завршивте, еве да речеме ова е штиклирано. Еве, значи некои процедури веќе се при крај, но не се завршени. При крај не се завршени, на жалост, заради нормално. Ние ја како министер за здравство сум обврзан да ги почитувам, значи и законите за здравствено осигурување и законите на државата и тоа мора да се почитува. Тука ја не можам ништо повеќе од тоа. Но тоа што ја го правам како министер, моите мерки
од првиот ден беа многу конкретни, зашто ја до пред да станам министер последниот ден дежурав и знам што се соочував ја при моето работење секојдневно на клиниката за неврологија и влегувајќи наутро на клинички центар, од тука сум кажал Ама дека да не повторам него заборавите. од ту не, во никој случај, значи многу енергично работам на тоа, веќе при крај ми е значи целокупната документација за и тоа ми е донација, значи побарав донација, зашто знаете ја наследив еден буџет кој е дефицитарен, каков што е, ја не го планирав буџетот. Значи Тоа ние можеме дојде јавно министер. здравство да се го наречеме здравствено донации. Сите граѓани ние плаќаме здравствено и вие плаќате здравствено и немате услови да се излекувате. Не дека нема, значи јас сум бил, ви кажав, 2017 со тогашниот министер Таравари, бев и председател на управен одбор на Фонд за здравство, бев и прв советник негов и ја од тогаш знам дека сите здравствени установи имаат одреден буџет што ги одвојува под Министерство за здравство, Фондот за здравствено осигурување, знаете, кога имате слаби менаџери, а тоа не го викам ја, го велите вие, а ја живеев со тоа, работев секојдневно, тоа го гледат и пациентите, во каква состојба ни е здравството, и тие менаџери никогаш не менаџирале како што треба. И знаете, Да, единственото пошто ве памти цела јавност именување директори, не ве памти дека средивте ти нешто. кога ги трошиш тие пари, на крај на годината Фондот за здравство ги повлекуваш ако не ги трошиш, ако не го трошиш буџетот. Тоа Може што да ве ја прашам нешто конкретно, го ме интересира. да ви одговорам. Зашто да се молам. сметате, само да ми кажете, за подобар доктор или подобар менаџер? Што е подобро кај вас? Кога менаџирате или кога сте Ја доктор? и како ако лично зборувам, сега Сигурно ја што не има сум подобро. лично тука сум министер, ја бев добар и како доктор, а сите ме знаат дека ме бива за менаџер и затоа сум тука. Тоа значи дека сте биле подобар како доктор, може Не, така не учам. случајно, точно не случајно, значи сум во ово место и затоа А зошто не се вратите ако сте подобар како доктор, се зошто не се вратите на се клиника? нафатив за конкретните проблеми и тоа решаваме паркингот, што се процедури, треба тендерирање, јавни набавки, и ја на вистина тие работи не ги разбирам. Треба да помине време. А тоа што се нафатив е ургентниот интернистички триажен центар, што го немало досега, нели? Ја прв се нафатив, тоа 50 години го нема. Тоа е слично нешто на ургентниот хируршки центар, што ја се нафатив за овој проблем да го решам. Верувајте, тоа кога ви викам, значи со таков буџет дефицитарен, ја повикував мои лични врски и пријатели и добри луѓе, хумани, големи луѓе, што сакаат да помогат да донират и донират секогаш. Ова не е за фалење, министр, пак ќе ви Не, кажам. не Ова викам за јас, мене ми е незгодно кога ве слушам, најсериозно ви но кажувам. мораме да најдеме начин, Ама вас не ве ставија за да се жалите. Вие се жалите на бирократија дека владата не може цело време се жалите. Вие прифативте функцијата за да смените. И од вас се очекува да смените. Именуваме. Ама еве ве прашувам што имате променете, не можете да ми наброите ништо. Го сменивте директори, Еве, ќе ви кажувам. Сменивте менаџери. Значи тоа што 2 години не се договараше за покачување на платите во здравството, што знаете, кога дојдов Колкаво беше тоа? го решив тој проблем. Колку покачување земавте вие? 3000 за сите. А колку земавте вие? Како функционери зборувате? Да, 87%. Па сега, ајде, дали точно. ви е незгодно? Не, Еве, вас дали ви е незгодно? Ама- Доктор сте пред се. Се, само малку. Збориме за 50 евра. Ја до пред 4 месеци не бев министер за здравство, значи Па затоа ви кажувам. Тога треба да бидеме најасно. Ја не можам да ги сменам работите преку ноќ, но дека работиме. Ама да се фалите со 50 евра покачување, па Не се фалам. како ќе, еве, замислете, од другата страна сум јас не. и ви покачувам на вас 50 евра, а за мене си покачувам 78%. Ама сега ако ми дозволите, да се изјаснам, значи ја не бев тој што договарав такви материјални средства. Ама сакате да се пофалите со тоа? Само да кажам, не бев тој што се договарав да биде 3. Мојата, значи, видување и моите одлуки точно ги знае јавноста. Ја и дента кога беше покачувањето, кога ја потпишав махотрпно, борејќи се со сите институции, значи што се одговорни за тоа, потпишав и тоа, замислете, лично многу се залагав за тоа да бидат потпишани, зашто имавме обструкции од другите министерства што се за тоа одговорни. И ја, кога потпишав, реков дека ова не е тоа што го заслужуваат лекарите и медицинскиот персонал.
треба здравствените И ние што со кој треба да се пофалите. Ја кажав не, секогаш треба повеќе примања и тоа не дека треба ние да им ги качиме. Што мислите вие? Кој треба да зема поголеми плати? Функционерите треба да добијат поголеми плати или докторите, според вас? Апсолутно, јас сум доктор и пред се предпочитувам да бидам доктор и после ова ќе бидам доктор и нормално дека докторите инвестираат во себе 40 години и функционерите стануваат по партиска линија. Докторите точно треба да добиваат повеќе. Затоа почитуван новинар и ја не стојам со вкрстени раце, значи не се фалам, конкретно работам и тоа што го направив, моја иницијатива е. Ама вие кажете дека сте подобар доктор. Само да кажам дека моја иницијатива е, значи и го пративме до веќе во влада информацијата за да ги снема тие економски народно кажани организацијски директори да се тргнат. Тоа што го потврди премиерот, на 1 километар, знаете, рече 66 директори, 33 управни одбори. Ја бев тој што се нафатив за тој проблем. Што Словенија има ист случај, но има еден клинички. Јас не знам зошто не се разбираме. Ништо не е решено. Единствено што направивте е разрешивте директори за кои сметате дека тоа е правилно. Слушај, како да ви кажам дека решив кога уште не е решено. Тие се во процедури и јас сакам да ги решам и ќе се решат тие проблеми. Информацијата е до влада. За колку време можете да решите барем 3 клучни проблеми? Еве, првиот да биде гужвите на клинички, односно паркингот. Паркингот за колку време би се реши? Еве, значи до нова година ќе бидат два паркинзи заради овие процедури бирократски, ќе бидат до нова година ќе бидат решени. Добро, најавивте монтирани 2 паркинги. Тога ќе биде уште 3. Еба вика да ве кажувам со што се соочувам. Значи знаете кога влегов видов. Значи вие секогаш се жалите јавности по тоа памети. Дека вие цело време велите колку е таму лошо, колку е тешко, дека сте доктор, дека ги разбирате тоа, никој не го спори. Ја во ниту еден момент не сум се жалил, напротив, сум работел и сум бил многу искрен и транспарентен пред јавноста и пред граѓаните. И сум кажал дека здравството е во таква состојба и ние треба сите заедно сум повикал и во медиумските куќи, а ве прашувам вас директно како новинари медиумска куќа. Значи толку ве почитувам сите. Зошто вие до сега не сте покренали вакви работи? Зошто имало 66 директори? Затоа што не плаќаат граѓаните. Не разбирате, затоа што ние сме платени од нашите газди. Ова е приватна фирма, вие работите јавна функција. Не зборувам конкретно за вас. Не, јас зборам конкретно во име на сите новинари. Еве ви викам, значи што направив ја? Ја превзедов одма чекори кои не се решаваат преку ноќ. Значи требаше план. Ја ургентниот интернистички центар триажен, нели? Ја го најавив тој триажен. Тој за брзо време ќе биде реалност. Еве, проектот е при крај, деновиве. Најавија реално и нов клинички па и него го нема 15 години. Не, ја не сум најавил, но ја поддржам таа иницијатива и тука ќе ви објаснам дека сум по тоа, нели треба поширок консензус, треба договори со опозицијата и со пошироката јавност и со сите, пред се зборува за очигледно дека во оваа држава само кога треба да се платат функционерите, тогаш има консензус. И видите, ја не се радувам за тоа, за тие покачувања. Зошто не ги дониравте? Кога знам од кај знаете дека не сум донирал. Па ја пофалите се кажете, еве ви прилика. Јас сум муслиман по вера и во нашата вера, кога десната рака дава, не треба да знае ни левата рака. Пред се, тоа е многу хуман чин и ја не можам да се пофалам со тоа во јавноста. И тоа не би го направил. Моето воспитување е такво, со такво нешто, вие знаете, пред се тоа е хуман чин. Ја не можам да се пофалам со такво нешто. Вие треба да бидете пример, ако вие како министер сега излезете и кажете, јас донирав, треба да бидете пример за сите останати. Исток, па тогаш очигледно дека председателот Стево Пендаровски кој излезе да каже дека донира, што направи погрешен чин. Тоа е до председателот. Моите убедувања, значи погрешно. Убедувања се други и ја вака постапувам, така сум воспитан и така. Дали се донирам или не, тоа е не. Нема да се пофалам со такво нешто, зашто тоа е највисок чин, хуман чин и за мене тоа не е долично е да се пофалам. Барем, дали ако ги донирате, ќе ги донирате во кругот на јавното здравство да се опремени што се направи? Тоа ја одлучувам. Вискара премиерот кога го разрешивте кардиологот Јовев од позицијата во кардиохирургија и после тоа веднаш после тоа отидовте да испиете кафе со него. Толку ли со Јовев се пофалите? И сега толку ли влијае премиерот на вас? Не можете да трпите критика, очигледно дека не е така, напротив, значи има и сведоци, ја сум бил во комуникација
со премиерот, значи ништо не правиме без да се советуваме, затоа сме коалиција. Во комуникација со премиерот знаел дека ќе го разрешам. Значи бил запознает со случајот. Значи без самин од премиерот ништо. А тоа дека не е така, а тоа дека не е такво, не е таква работата, не е зашто баш тој ден кога премиерот бил на кардиохирургија, изјавил, нели, и ме поддржа дека нема во 1 километар да има 66 директори и да има 33 управни одбора. Тоа го нема нигде во светот. Таа како иницијална... Само извинете, Таравари знаеше дека ќе го Како разрешите? иницијална беше моја идеја. Видете, Таравари е председател на мојата партија. Велат дека влада е во сенка. Мој колега почитуван, но нема што да знае. Ако ние зборуваме еве на кафе нешто, му кажувам да, за тоа дека го консултирав, не беше консултиран за тоа, зашто ја одлуките ги донесувам самостојно и затоа сум министер за здравство. Видете, најмалку во ова држава мислам дека треба не ние, ниту другите веќе, затоа викав менталниот склоп, кој што мисли воопшто не ми е битно. Ја тука сум... Ни граѓаните не ви е битно кога ви критикуваат? Не, тоа ми е многу битно. Тоа ми е многу битно. Ама ова што викате вие граѓаните, кога викате граѓаните, тоа е релативно. Па јас сум граѓанин на оваа држава, јас да имам мислење за вас. Релативно е зашто граѓаните може да мислат 2% од граѓаните, нели? Јас сум тука, значи за тие пратеници и за тие граѓани што ме изгласале. И затоа сум министер за здравство во ова влада. Ама вие сте министер за сите граѓани. Ме разбирате, вие не сте министер за вашата партија или за вашата коалиција? Не дека сам ја попаметен или поубав сум тука, значи заради тие 8 гласова јас сум тука, а сега како министер точно така, јас сум министер за сите. И треба да ги слушате сите. Точно за сите граѓани, но сегаш знаеш не може да ги слушаш сите што зборуваат зашто има некои имат одредени инструкции, имат одредени работи нормално да дали за Јовев кажавте, не можам да го дозволам тоа, не разбирате. За Јовев морам да прашам едно прашање. Дали сметате дека спие на работа? Да одговорите конкретно со да или не? Видите, не можам да одговорам така, зашто јас сепак сум одговорно лице, сум министер за здравство и ја не сум кажал за Јовев дека спие, напротив, ја ви објаснив и мислам дека ова тема веќе е апсолвирана. Ќе видите дека кардиохирургија и Македонија како држава ќе продолжи и после Јовев. Почитуваниот професор ќе се посвети повеќе на пациентите. Не треба да значи... Прифати да биде ваш советник или треба? Не, значи... Одби. Искрено не сум разговарал во таа тема. Па го поканивте јавно. Го поканив, не треба да значи дека разговаравме за тоа. Ја го значи кажам, вие за да си направите пиар си кажавте јавно и вас нема после. Сега, може би ве чекал. Тоа може би се и моите способности. Ја сакам ја да манипулирате? Ја не да манипулирам. Ја го повикав, не зборувавме на таа тема, ниту ја начнавме да бидам искрен, што ако прашуваше професорот, ако прашуваше професорот, ја ќе му понудам. Ако не му понудите министер, како може да... Значи, без разлика на се таа тема, мислам дека апсолвирана. Таму не отиде само едниот директор, се поднесе оставка и другиот директор, организации, нема економски, на ДУИ, во законот не постои таков термин. Добро. Значи, отиде, поднесе оставка и другиот директор. Ама не го разрешивте, што е многу важно. Се поднесе оставка. Ти има, нели, взаимна одговорност. Ја го повикав и другиот директор и се договорив со нив. Да го понудивте сам да се поднесе оставка? Да, точно. И тој одби? Нормално. Да го разрешам, точно, дали да го разрешам или да си поднесе. Подобро е да поднесуваш и по културно, и по хумано да поднесе самиот одговорност, нели, да те разрешува. Значи, вас утре може, ако ви понудат да понесете оставка или да ве разрешат, вие ќе одлучите да поднесете оставка? Ја? Да. Ќе одлучам кога ќе дојде време. А велите не е хумано да ве разрешат? Ако има таков момент, сега не можам да преюдицирам. Нели, вие карикирате сега, сепак треба да го знаеме вашиот став, треба да знаеме со кого седиме на вас. Не, сепак не е често и тоа. Кога ќе дојде моментот, ја ќе одлучувам тако. Но тоа што треба вие да го направите и воопшто, значи треба да ги гледате позитивните страни во здравството. Тоа што ја навистина... Што е позитивно во нашето здравство? Позитивно во нашето здравство... Нема термини за пациенти. Има термини, подобрени се термините, значи подобрени се, не се идеал. Дали сега, ако отвориме мој термин, ќе најдеме термини за секаде? Не викам за секаде, може би за некаде. Или ќе чекаме по 3 месеци? Не, види, секаде во светот се чека помалку, не е дека не се чека. А зошто вие не ги гледате позитивните страни од светот, зошто ги
гледате Точно, негативните. јас сакам потитност да ги Како решим. што велите и вие. Видите, јас сакам, знаеш што се случува? Мене ми доаѓа на дежурство пациент и ми вика имам главоболка и тоа по полнот. Министер, дали Кога знаете- е главоболката? Пред еден месец. Тоа не е отитност. И ние, знаеш што, и мои колеги исполнуваат желби дека некој сака да се слика. Затоа ви викам, на тој менталитет ние треба да ставиме крај. Да, и затоа ќе ви кажам, разликата помеѓу пиар и новинарство е што пиарот е ваша промоција, а ова интервју е ваша критика, а тоа е новинарство. Ама ја немам И пиар. затоа дојдовте Ама ја немам тука, пиар. затоа ве. И ја предпочитувам- Имате пиар, одличен. Чим велите во јавност И дека треба Јовев да немам овав пиар. Ја предпочитував, верувајте кога дојдов. Верувајте дека Не имате- разбирам многу во пиар. единствено што новинарите може да ви симнат капа е тоа што вашето министерство и така отворено со јавност, посебно можам да кажам од секторот за односи со јавност, ја контактирам со една личност, тоа е Берна, знаете и сами, отворена секоја за новинарите што можеме да симна капа. Тоа е И почитувајте транспарентно, ја нашата кажете го критика. ова, кажете го гледате ова како дека ве е поканивме. транспарентно. Апсолутно. Затоа сте тука, затоа тоа што сте го транспарентен. точно така. Тоа што го направив ја е ургентниот центар во Тетово е реалност, со никогаш го немало. Така, и сега ќе може да ми дозволите јас да бидам искрен? Да ви објаснам, сега морам да ви Ајде, објаснам повелете. за моите работи. Значи, тоа што ја нели го отворив ургентниот центар во Тетово, никој не зборува за тоа. Никогаш го немало. Имало една зграда што немало технички прием, што никој не го даваше. Сакате да збориме за нешто ваше Го исто? најдов. Еве ќе ви кажам зошто не зборувате на пример за е-здравство, нели? Има платформа е-здравство, што Добро. го немаше порано. Нели има платформа Тоа е моја- пиар, министер, има, пак да ве потсетам. Чекај, ма не е пиар, не Тоа е пиар, не, вие не, кога не пратите ги- соопштение, новинарите да го Видете, објават. само А малце. ова е критика, Е, здрава здравство. критика, затоа што сакаме сите да е Не, подобро. ја, знаете што? Се лекувате ли на државно здравство? Во точно така, секогаш. Па сите Во- сакаме да е подобро. Да ви кажам, вие не може да ме критикувате колку ја ме познават сите колку сум автокритичен. Автокритичен за тоа што се Нема таков впечаток во јавност, морам да Добро, ви забележам. без- Барем еве може да зборам во моје име. Да не збориме во име на целата јавност. Не се знаеме, може би вие мислите така, Така. ја не мислам така. Апсолутно. Значи не значи дека вие имате право, а ја напротив, Апсолутно. ја критиките прв ги кажав како никој до сега. Нели Се беше така? согласувам, Како точно. никој до И сега. па затоа- Ја отидов во Битолската болница и кажав, ало го нема целиот зид. Ова не е ворет, ова не е селска амбуланта, ова е Ќе клиничка се болница ќе Битол. дојдеме и до Битолската Точно така. болница. Не, кажете, Покажавте- само да завршам. Моje здравје, знаете што, вие не знаете, сте млад, прашете ги пензионери. Со папки од килограм одеа на секаде. Сега нема така. Со еден клик ќе влезат и точно ќе има цела историја што е превземено од мој термин. Срамота да тоа збориме од 21 Не е век, срамота, требаше тоа не да е биде срам- средено тоа- уште. Најдобар сте од вашите претходници, што ме кривите мислите? сега за тоа што требало Не, да не, биде велам, пред 4 срамота е месеци. затоа што требало вие да го воведете, требало да го воведе никој пред вас. Ама тоа не е до Нели мене. дигитална ера Тоа не е од вчера, од завчера? Тоа не е адреса до мене. Значи тоа што Апсолутно, па не е ни еве критиката ќе до ви вас, вас ви објаснам нешто упатувам. друго што беше Ви кажувам. голем проблем кај граѓаните, кај младите парови, нели, ќе се роди дете, не можеа по месеци чекаа да добијат извод, чекаа поред, дава, сите знаат, тоа е јавна тајна по 500 по 1000 денари за да имат мито и корупција, некого автоматично. Пријавивте ли некого за мито и корупција? Ама ја не сум имал таква, ја не Па ви кажувале, ги охрабривте ли? Пациенти, да, ги охрабрив и сега ги охрабрувам и вас поднесе ги никој охрабрувам. и никој не поднесе. Е, па тоа никој, зборувам. знаеш, па тоа е нашата реалност. Сега ќе ви кажам, Сега ја вие не сум покажавте елементарно непознавање на договорите во Министерството за здравство, затоа што најавивте дека ќе побарате пациентите од Косова, подоцна и од Албанија, Грција, како и Србија, да не плаќаат во јавното здравство како странци. Договор со Србија има многу одамна, со Албанија на степен на сила од 1 јуни 2016, а од почетокот на годинава по дипломатски Не, пат е поднесена иницијатива за Видете. склучување на договор за социјално осигурување во Косово. Собирате ли политички поени? Не, вистина. Воопшто не сте, ова не е во ред прашањето, зашто ја во ниту еден момент, вие ако најдете во еден момент, кај што сум кажал ја за косоварите, никогаш не сум спомнал такво нешто, значи тоа е што пишуваат, не знам зашто пишуваат така. Зошто не ги демонтиравте? Сега ги демантирав, како не ги демантирав соопштение. Како да ме демантирам кога имаше пресконференција и со букви одеше позади, се пишуваше што е направено. И јас сега ќе ви кажам, еве уште еднаш да разјасним. Ова е за 100 дена влада која беше Точно, за јавноста да разјасниме точно дека тоа што беше моја мака како лекар кога ми идеа пациенти странци кај мене, треба да платат 200%. Знаеш, во одредена клиника имаше одлука дека за некои одредени странци се плаќа 200%. Тоа е дискриминација, за тоа треба да зборува новинарство. Што направив ја? Ова во одредено време е направено со цел
пациентите да бегат и да одат во приватното здравство. Зошто? Зошто приватен пациент, да се разбереме со јавноста пред се, да разбере, една за секојаш да разјасним. Приватните пациентите, како ја, како ти, како некој друг станец, која ќе оди во приватните клиники, таму плаќа исто, така? А на државно, на јавно здравство, tukаш имаше 200% покачување не, само да објаснам сега, за приватните пациенти, така? И ја што направив? Побарав за тоа да се нивелизира. Значи, пациент, ако нема здравствено осигурување, значи го вадат од контекст, гледаме и по медиумите сега. Ако нема здравствено осигурување, значи ако е приватен пациент, и тој што е од Македонија, и тој што е странец, да плаќа исто. Зошто го јас превзедов ова мерка? Ја превзедов со една цел, единствена, за да го зајакнам јавното здравство. Значи, тие пациенти да имат можност на конкуренција, да доаѓат и во јавното здравство. Господине Меджити, за да ние собираме пациенти од странство, прво треба да имаме јавно здравство за нас двајца. Да отидеме сега да можеме да се излечиме одма, не да чекаме магнетна резонанца по 3 недели. А зошто вие чекајте малку. А зошто вие треба да одлучите дека вас ви треба магнетна резонанца како пациент? Јас кажам како пример, одлучувам мојот, ама не можам јас сам да отидам, не можам јас да отидам сам на магнетна резонанца, туку мене ми издава упут матичен доктор. Значи јас затоа ви велам. Сега не ги знаете процедурите очигледно. Сега ова не сакам да спаѓа во ниво. Значи матичен доктор како прво да ви објаснам дека не дава, не закажува праќа на специјалист, а потоа специјалистот дава магнетна резонанца, на специјалист или на неврохирург има ли сега магнетна резонанца или на секаде? невролог. Нормално дека има ние викаме која можам термин да најдам. Сега сослушате, можеме да нема на клиника, има во Чајри или има во 8 септември. Така да, ние ви кажав, јас се согласувам со вас потполно дека има проблеми со мој термин, дека има проблеми во здравство. И ние јас ви велам дека треба да сватите дека за да ги угостиме странците, дај Боже да можеме, тогаш ќе треба напротив, така ќе го зајакнеме, зашто прилив од материјални средства му треба на јавното здравство. Знаете дека во ваше време протестираат за да добијат лек. Не згодно. Кој лек? За трикафта зборува. Трикафта не од моје време, значи трикафта за трикафта. И во ваше време сега беа пред Министерство за здравство. Сега само малце. Сега сите проблеми ги ориентирате во моја дејан. Жал ми е што сте се напатили да бидете министер сега. Ако не сте биле министер, ќе кажав дека сте најдобар невролог, најдобар доктор. Никој не ме тера со сила да бидам министер. Апсолутно. Се гордеам со тоа што сум тука и ќе покажам што можам ја и мојот тим за трикафтата да ви одговорам. Тоа беше проблем што го наследив и многу други проблеми. Како и сите, апсолутно се сите наследени проблеми. И многу други позитивни работи што ги наследив. Не викам дека. А за тие не зборувате? Не зборувам. Зошто не зборувам? Отворив 10 одели, нели? Отворив. Тоа е благодарение на вашите претходници. Точно така. И на моите зад мене што ќе дојдат, нели, наследници. И ја ќе оставам некои во процедури и ништо не викам за тоа, зашто многу сум искрен и сакам до крај да бидам транспарентен. Во врска со трикафтата, верувајте, почитуван новинар, кога ја дојдов, немаше протокол за трикафта. Немаше комисија за трикафта. Немаше центар кој имал еден центар, значи за трикафта. Немаше и таков центар. Распределени беа сите пациенти. Што направивме ние? Значи и на тој правец мако трпно работиме со сите. Направивме комисија, направивме протокол, го пративме на Фонд за здравствено осигурување. Добивме позитивно мислење од нив. Еве и асоциацијата на пациентите и на фамилиите за цистична фиброза, деновиве имат закажано следба кај мене, ќе дојдат ке се договор. Плюс тоа, они викаат вака, дека се пожалиле дека нивни член воопшто не бил повикан на состаноците за набавка на лекот. Вие знаете дека пред 2 месеци нели излегуваше еден пациент и правеше шоу на телевизија. Како може да кажете дека пациент може да прави шоу? Како вие ќе се чувствувате? Не, извинете, како вие ќе се чувствувате да немате лек и да не вистина, не. Вие како прво ова исто вие како магнетот сега го зборуват. Значи прво извинете, вака, ама не знаете од кој треба да дава магнет, а ме прашувате дека матичен лекар за кажа. Јас ви објаснив кој треба да даде магнет. Јас ви реков дека ќе даде матичен лекар упат до специјалист, специјалист дава за магнетна резонанца. Не може пациент, треба да сватат сите, не може да одлучи пациент дали му треба лек или не му треба лек. Затоа во Македонија има министер. Само сослушајте ме да завршам. Имате лек. Јас зборувам јавно и транспарентно, сослушајте. Како може да кажете лек кој бил пациент кој бил не ми оставате да ви го поставам прашањето. Повелите.
Значи, како можете да кажете за пациент кој лежал на оддел затоа што е во критична лоша состојба во моментот, значи бил А како хоспитализиран, може да се слика на одел? Тоа е забрането да се сликаш по телевизија ама и вие по камера. оставете го тој дали се слика, дајте му Ама лек на како човекот. оставете, ама чекај. Кога ве боли глава, Чекајте може малку. вака да ве прашам, Чекајте кога ве малку. боли глава, пиете аналгин? Не пијам никогаш. Добро, јас се Зашто пијам. јас сум невролог Може? и не пијам. Па вие Еве, пиете. јас пијам аналгин, така? Вие пиете, Затоа што сум знаете консултирал зошто? доктор и ми рекол дека Сослушајте, аналгинот помага. Еве, аналгинот штети на срцето, ќе ти кажам пред целата јавност, ти си млад. Добро. И тоа што треба ја да те советувам, тој лекар не ти бил добар. Да ме сослушаш. Па ваш лекар и вие сте му дали лиценца, не сум сослушај ме дал како јас. пријави го. Слушај ме како министер за здравство ти викам, а пред се како невролог. Почитуван новинар, вие сте млад. Ако пиете аналгин од сега за главолом. А тоа за трикафтата помага за излекување на цистична фиброза? Само да ти објаснам. Тој лекар или друг лекар матичен твој требал да те ординира и да те прати тамо кај што треба. Дали Ако ти трикафтата имаш помага за главоболка цистична фиброза? постојана, ти ќе одиш кај невролог, јас сум невролог и моите колеги на неврологија. Нема и ќе ти- термини. Не е вистина. Дека нема термини. Нема дека термини. не Сакате да можете го отвориме мој така- термин? Не, така. Да го провериме. Сега пола Проверете, лекари слободно. моментално ви Значи, сте на за одмори, трикафтата, заслужени да се ти објаснам разбира. за трикафтата. Па Не, вие јас сте ставам на- должен, само мат. Значи, ако се слушам, нека се слушам. Апсолутно, вака. вие ми објаснувате за аналгинот. Јас се обидувам да ви дадам- да ви објаснам. Зашто тамо веќе градиме, правиме систем најсовремен кај ќе бидат хоспитализирани пациентите и кај ќе земат терапија и амбулантски за трикафта. Ме разбирате? Значи, тоа што го немам, што ви викам протокол и се тоа. Затоа ние имаме многу добри здравствени работници. Како вие знаете дали И тој ние пациент треба да има, дали треба да прима и трикафта тие- или не? Вие сте точно, му матичен доктор, има евиденс, специјалист кој го евидентира. слушајте ме, има евиденс без медицина, што е базира медицина на докази. И затоа во дотичните клиники и на пулмологија, и на детска пулмологија, на детска клиника, има експерти, професионалци, професори кои одлучуваат точно кој пациент кога треба да почне со терапија и како треба да почне. Не треба ние да одлучуваме на студио или по медиуми кој треба да добие имате трикафта, ли ме лек? разбирате? Дали имате лек тука моментално? Дали еве сега имаме критичен пациент? Имаме лек за пациентите што бевме договорени. Вие знаете, сега. добра, а овие другиве сега што се има помалку точно, важни? Затоа ви викам, имаме позитивно. Значи сега, немате лек. Мислење од Фонд за здравство. Дали имате лек во Ама Македонија? тој лек, вие знаете дека е многу скап и не може да се набави Па туку немате така. лек. Има Зошто е тешко да се каже немаме лек? Има лек за како нема лек. Каде ви е? А пациентите Набавен ви е, тука ви е. Слушајте не се. Таа е годишна. Спинувате. Не е вистина. Жал ми е што морам да не е констатирам. вистина. Таа што е годишна терапија, значи пациентите за тие пациенти се покриени за цела година со таа терапија. Ме разбирате? Пак ве прашувам, имате ли моментално тука, има еве лек го, како нема еве го, трикафта, мислам дека Игор Пехчевски се вика пациентот, еве сега му се Дојдете влоши, утре со мене. еве му се дојдете. влоши сега состојбата, Ама ако може да дојдете ми утре. слушате, вие ми одговарате нешто што не сум да праша. Ако Игор Пехчевски утре му се влоши состојбата, имате ли лек да му го дадете у моментот? У моментот да му даваме лек. Јас што ви зборувам, тоа ќе одите. Па добре, Јас еве сум- одлучат слушајте, докторите јас и имате ли лек да му го јас сум со- ординирате? Јас сум министер за здравство. Значи, таму има професионалци, има директори на клиники, ја ги почитувам нив. Има професионалци што се занимаваат цел живот со цистична фиброза. И тие ќе одлучат кој и кога треба да добие лек. Ама немате лек што да Ја им тоа што, ординираат? како нема лек, има лек за пациентите, нели има? Па нели го ординира за на сите планира- пациенти? Па има за планиране. Планирани кога ќе стигне министер. Некога ќе стигне, немате значи точни информации. Па каде да се- нема да спорим. Имате Значи, на залиха Па моментално? имаме како немаме лек, зашто лекот нели за тие Не е ординира на сите Па пациенти. не е ординар, зашто тој лек е планиран за цела година, не ме разбирате почитуван. Не, ако ни треба Набавките кои ги слушајте, ако треба нешто етичност, ние се организираме, зимаме од тој лек, даваме на друг пациент, професионалците се пак Ама, даваат, не давам вака, ја. вака. Значи, тие ќе го дават изборите лекот. таа терапија, еве, ќе земеме Ајде. најпросто за да може, еве, јас не сум медицинско лице, па се обидам да ја сватам. Имаме 3 таблети. Добро. 2 се ординирани, една е останата за другиот месец. И на друг пациент му се влоши состојбата, така? И вие ќе ординирате кај тој Ама за еден тие пациент. пациенти имаме за цела година, вие разбирате или не ме Ама за разбирате? тие кои Значи, веќе многу се на јасно. листата. Ама за една година можеме да Од земеме 143 пациенти, вие за колку пациенти имате
лек. Ама сега карикирате во Па случај. 143 се. Сега ние зборуваме конкретно медицината не е во случај. Медицината е итност работа, може да работи и итност да се случува. Ама вие взимате од други пациенти. Вие взимате од овие да пациенти. земеме, еве, за последна година терапијата што треба да ја прими тој пациент што има за него, нели? Ама вие взимате од другиве пациенти за да ординирате на овие од итност. Ако и вие така, кажувате, добро, дали добро ве сваќам? Не реков така. Значи, па тоа ве прашувам. ме вадите од контекстот. Не, зад ве прашувам, во случај министер. да ти одговорам, да така. ти поедноставам на твоето прашање, зашто ти карикираш кога би имал случај се влошил, ја во тој случај ти викам дека ќе земете од друг пациент и ќе ќе дадете организираме, така. да, што не За тоа зборуваме. ама таа доза не дека треба утре да ја прими или следниот месец, таа е доза планирана за после 10 месеци, така? И ние можеме од таа доза да земеме Тоа и да го зборува, вклучиме. ама немате за сите пациенти. Пак се За враќаме кои на сите истото. пациенти? Значи ако има Ама 143 колку пациенти, 143 пациенти со цистична фиброза. Колку леки, за колку пациенти имате лек? Ама според мене, значи 143 пациенти треба да седнат, ќе евалуират, нели има сега протокол, има комисија, има сето тоа што немаше За да порано. определи итност, но не да се определи дали им треба лек. Лекот е за сите исти. Не е така, не е вистина. До 5 години има и модулатори други што може да се користат. Значи ние знаете проблематиката, можеме до утре да спориме, не се согласуваме. Добра, што е со онколошките пациенти и тие се жалат дека немаат терапија, бевте да проверите? Точно така, дека нормално дека цело време со сите здравствени установи сум во комуникација, тој лек за топакетан што вие викате, значи тој лек не е проблем само кај нас, тој лек и во регионалните земји, но има како и втора терапија резервна што може да се користи за таа. Ама тој лек нема. Слушајте, еве сега ќе ви кажам, пред некој месец кога дојдов ја имаше дефицит на антибиотик во Македонија. И уште има. Има во цел свет. Значи таа материја не се произведува и што можеме сега да направиме? Ќе најдеме начин, значи разбирате. Значи може да заклучиме дека недостаток на антибиотици има и на онколошка терапија има. Не, се подмири таа ситуација. Значи ние добивме лек, се сега уште трикавта да добие. Но ја најавив како проблем, зашто компаниите големи што произведуваат го најавуваат во цел свет. Кога нешто нема да има материја таков лек да се направи, тоа е проблем за цел свет, не е само за Македонија. А вие гледајте во позитивното целиот свет, најдете, снајдете се. Точно, затоа сте менаџер, се представувате како Ај кажете ми кој лек го нема. Значи и тој лек набавките Освен има сега? Набавките да. Набавките се при крај, се подпишани, значи сите се подпишани тие набавки и во најскоро време ќе го има лекот. Значи има некои работи што каснат од претходно, еве со инсулините. Тоа што нели се поставуваше како прашање. Да, еве трет месец не стигнува инсулин. Точно. И сега Ќе се точно согласите вие за тоа? точно, ја нема да се согласам, но вие имате право, знаете зошто? Зошто пред да бидам ја министер, значи тука има закаснување со да се објави тендер. Зошто не е објавено, не би знаел да ви кажам. Зошто каснели? Ме разбирате? За тоа има нешто што се нарекува одговорност. Точно. Не може цело време да видиме, ние не знаеме, затоа што не ама знаете ќе одговарате. А ќе покренете точно постапка, дека. што не покренете и вие постапка, како велите? Покренувам, знаете што Па постапка каде? Во покренувам? обвинителство, каде? Еве ќе ви кажам, арбитража на италијанската фирма што требаше клиничко да го изгради, ние Збориме за терапијата, значи да се навратиме сега. Не, да се надоврзувам, реков Збориме да за ви терапијата. објаснам. Каде ви е таму одговорност еве? Што не го повикавте претходниот министер на одговорност? Беким Сали беше. Па се повикуваат, тие се процедури, не можам пред јавноста да ги повикувам. Сите почнавте процедура за одговорност? Сите процедури ги имам провериме започнато тогаш до за крај. сите И до каде е таа процедура? за сите, значи случаеви што не се градат, за Штипската болница повикував на одговорност, за Кичевската болница. Пријавивте негде? За Свети Еразмус. А на влада повикувам на се тоа. Ми имаме обвинителство ние во земјата, зашто во Повикуваме влада? ние обвинителството. Ја Ја јавно кажувам обвинителството. Нели, таму Ама не работа. функционира, вие функционирате јавно така со пациентите? Ја повикувам кај има. Треба да отидете да поднесете пријава. Точно, До мене ми е правото. Точно така. Кај ќе имаме аргументи силни, кај ќе има потреба, Значи, тука ќе покренеме. А сега нема, немате? има за работа. Па зошто не покренавте? Па јас сакам да ви објаснам за италијанската фирма, вие не ми дозволивте. Не ќе ви дозволам. Сега за инсулинот само завршиме. Okay. Ќе цитирам пациентот Берова, ако ми дозволите, вика вака. Вика, на инекции сме, ама додека стигне се снаоѓаме со апчиња, па што ни даде Господ? Така.
Значи, сензорите, со случајде, една вистина што никогаш немало сензори сега во Македонија, ќе има и сензори за мерење, точно одредување. Имало тоа или немало? Само ако знаете дека имало, ја не знам дека имало. Не, јас викам секоја чест, не ме слушнете. Набавката, значи, касни од порано и на вистина, ја ви кажав, Па зошто тогаш ме спорите за трикафта, кога гледате дека и трикафта немаме пари да ја купиме? Тоа е единствената вистина. Тоа се веќе е објавено, чекаме мислење од комисијата за разбирам дека ги терате процедурите. И за тоа на пациентите и за лекот на онкологија. Ние нели повикувавме ако може да се снајдат да купуваат од други земји или да се снајдат за лекот додека пристигне, дека еве ќе викам по наша вина, не е по моја вина, ама така ќе викам, значи ако дојде лекот, слушате, ја реков дека па после ќе се рефундираат парите. Скроз се слага. Имаме еден голем проблем. Знаеш колку пациенти истото го зборувавме за трикафта сад пред малку. Знаете колку пациенти немате онкологија, немате трикафта, немате инсулин. Знаете колку пациенти се на таа терапија, ќе ви кажам, од цела Македонија има 14 до 16 пациенти. И срамота да нема терапија. Многу мал број на пациенти има со таа терапија. Па нивните животи не се помалку вредни. Апсолутно се согласувам со вас. Еве гледаш кај треба се согласувам. И затоа ви викам, има и резервна терапија додека не ја добиеме ова. Да ја користиме и таа терапија со сета цел да помогнеме на резервна. Точно, ама точно како тоа е исто како за трикафтата, што ми велите, ние место трикафта користиме до 5 години се лекува. Нажалост да ви кажам дека не ја разбирате проблемот трикафта. И ја не ја разбирам толку, ако сум министер, има Јас ги разбирам пациентите и тоа е доволно. Има, слушате, има професионалци. Мене ми е многу непријатно кога ќе видам на медиум дека некој бара ми кажувате. Значи вие ако не барате помош во институциите, не се лекувате во јавните институции, значи некој поднесувате барање до фонд за здравство. Не сум го направил ја тоа, тие се закони на државата здравствени. Значи, не е до проблемот трикафта, туку вие само сакате да кажете одговорноста не е кај мене, тоа сакате да кажете. Не, така не никогаш, значи ја не бегам од одговорност никогаш. Ама велите не е кај вас, така? Сум сака, дали имам и одговорност или не, од дента кога сум се информиравте ли колку пациенти чекаат моментално трикафта? Од дента кога сум министер, нормално дека одговорноста е моја и ја ќе одговарам за тоа, најтранспарентно. Колку пациенти чекаат трикафта? Значи, вие сега пак не ме разбирате, ме враќате на почеток. Знаете зашто не ме? Ве враќам на почеток бидејќи никогаш не го одговорите конкретно прашање. Точно ви одговорив, не ме разбирате. Вие сте тој што преговара со после тоа со ВСИМ и барате средства. Да, со тоа да. Па сега, вие самите кажавте има проблем, немаме пари за трикафта. Додека не обезбедам средства, не можам да преговарам, мислам за компанија. Затоа ве прашувам, кога идете кај него му кажувате нас не треба леко што толку и толку. Не е толку зашто не знаеме точна бројка, знаеш зошто? Зашто ти одговорив на почеток, зашто немавме протокол. Нема како ти. Ма сега имате велите. Па да, при крај е. Прашувам, при крај. Па затоа немам сега одредени бројки точни. Па значи не знаете ни на Игор дали му треба трикафта или не му треба, ќе се согласите? Мене досега не ми кажале такви, значи. Па како да ви кажат кога немате протокол? Па нема протокол, што? Ама ви смета кога се слика со транспарент? Ама не ми смета, воопшто не ми се, напротив, јас сум повикувал секогаш и пред вас медиумите сум повикувал, дајте заедно пријавете, како ми рековте вие, дали сте нека пријава, па се пријавете и вие, нека пријават сите. Очекуваме вие да бидете пример, да ги пријавите вашите претходници, да ни покажете како тоа треба да изгледа по пракса, кога тие сгрешиле, а верувам дека ја ги значи ја веќе превзедов сите мерки превзедов. Против кого? Не против никој. Ја сакам Штипската болница што побрзо да се гради. Ама велите превземат мерки. 15 години. Ја не сум обвинителство, пак ќе ви потврдам. Па зошто не отидете во обвинителство да им кажете имаме наводи? Слушајте малце, ако сум превземал акција, значи да ги решавам и Штип и Брако, тука овие што беа модуларните 3 изградени. Ако сум решил да се занимавам и со Свети Еразмус, зошто за 10% од градбата треба да се пушти на употреба, да не се амортизира. Ако ја се занимавам со еден проблем 33 години, што Кичевската болница не е изградено и по тие правни лабиринти е искомплициран. Точно, ама 33 години. Замислете се секој како вас да вика, па сега да се занимавам со државата, затоа што некој функционира. Не, ја ве прашувам
прашувам вас, зошто досега не се занимавал никој? Новинарите пишуваат постојано, како? А зошто ја да се занимавам, еве ја... Па, затоа што вие треба да сте поразличен од сите. Точно, затоа сум поразличен, затоа се занимавам. Па не се занимавате ви. Од како не се занимавам, од кај знаете дека не се занимавам? Па вие кажавте пред малку, господин Меджити, вие рековте ако јас се занимавам со проблем 33 години што не изградена Кичевската болница, рековте. Напротив, не ме вадете од контекст, значи напротив се занимавам со тој проблем. Од дента кога дојдов, реков, и Штипската болница и Кичевската ќе најдеме разрешница. Рековте дека имате плани за, бидејќи при крај сме со интервјуто, рековте дека имате план за да го ставите за клинички центар. Каков е планот? За новиот клинички центар. Да, значи ја како кабинет и како тим имаме и друг концепт, и клинички центар и концептот за регионалните центрови низ Македонија. Тоа што значи заеднички еднаш за секогаш да се реши проблемот со здравство во Македонија. Значи да направиме клинички центар нов и регионални центрови кои ќе ги обскрбат другите пациенти од другите делови. На локацијата на клинички за сега останува истата, што не менуваме, значи таа е според мене и според тимот е добра локација. Има заинтересирани страни многу, има биле кај мене на презентација и амбасадори и америчката амбасадорка, сум го презентирал проектот. Имаме и опции како тој и да се материализира, и начини како да се гради и со на хартија постои, така све. Апсолутно, апсолутно. И ние работиме на тоа нормално. За колку време очекувате да почне барем со гради? Еве, вие сигурно еве да бидам најискрен, не би можел да ви кажам, другош ќе ви излажам да ви кажам, зашто тоа не зависи од мене. Јас сум многу отворен во овој поглед како министер, многу одговорен и ја ви викам и ви кажав на почетокот на ова емисија интервју дека тоа треба пошироко, значи со јавноста, консултации со страни засегнати и со и со опозицијата. Мораме да бидеме во договор со опозицијата. Некако тешко ви оди. Па ќе се согласите? Се точно дека ќе се согласам, но јас сум тука нема. Ако се согласам, нема да се откажам никогаш од волјата и од тоа што ми дава законот како министер да делувам и да најдеме решение, зашто ние нормално сме интелектуалци, сме паметни луѓе и зошто да не најдеме начин кога е за доброто на сите граѓани за здравството во целост, за да најдеме кога сме кај клинички ќе ми дозволите за уште еден проблем кој се наметна на ваш грб, за среќа или за жал. Колку пари го плаќаме странскиот адвокатски тим кој не застапува на арбитражниот суд во Париз, значи за еднострано раскинатиот договор со италијаните, сакавте да го кажете? Еве како прашање да наречете дека. Значи и мора да го кажете тоа дека ја како министер од првиот ден се нафатив за тој проблем, зашто вие не сум зашто не чекавте на нож. Ние нормално да критикуваме. Од моите претходници не беше ниту вратена, ниту мајлови не беа вратени, што е тоа кривична одговорност, да, и тоа е кривична одговорност, така? Ја не споменав име, значи од моите претходници. Па тие се вашите претходници ги знаат јавност. Не ниту постапено по овој процес. Ја од првиот ден, значи се нафатив зошто за да не се оштети државата. Затоа што ќе плаќаме огромни пенали. Точно така, 8 милиони беше сега стигнало до 18, 8,5 пак не, па сега до 20 до арбитража и ја повикав многу сериозно во влада за да се нафатиме за овој проблем и сите засегнати институции во државата и државно правообранителство и правда и вице-премиер за економија и сите седнавме по моја иницијатива и тоа динамична, амбициозна иницијатива да се видиме да направиме координативно тело да не се оштети буџетот на државата. Ја постапив во тоа, почитуван новинар. Значи, ако овие... Затоа ве прашавме. Точно, ако овие... Македонија имали 18-20 милиони да плати за раскина договор. И за Штип раскинавме договор. Сега ќе ви кажам најнова информација, го раскинавме петокот, четвртокот и петокот. Еднострано или? Не еднострано, зашто ние имаме право, требало да биде изградено до 2018 година болницата во Штип не е изградена, па требало до 2023, до сега јуни, што помнина, требаше да се дава на употреба болницата, не е дадено, и ја постапив, го раскинав со сето право што имаме, и тука ќе го активирам и банкарската гаранција. Значи, многу сум сериозен во моето делување, и ја и тимот. И сега Штипскава болница треба нова процедура? Точно, нова процедура, за да не се гради 15 години. Јас сум заинтересиран одма, тоа, мислам, не знам колку ми кажа службите, колку може да трае најмногу 6 месеци максимум, и за да почне една за секогаш таа болница и тој дел на Источна Македонија
да добијат на вистина објект како доликува на здравство и да примат такви здравствени услуги. Ја знаете мојата изјава кога бив штип што кажав за старата болница, на вистина таму има многу добар кадар, многу добри здравствени работници што мако трудно работат. Во сите ќе се согласите дека секаде постојат исклучоци на лоши кадри, но во глобала ние имаме прекрасни кадри кои што треба да добијат достојни услови за работење. Заплатите се страмам, но ја го решив тој проблем со тимот, а секогаш викам, не тоа што некој им одвојува, нели тоа што го заслужуваат и секогаш ќе настојувам за секој здравствените работници да добиват повисоки примања. Ова интервју ќе го завршиме со случајот сличен на оној со малата Јана, веројатно ве известија исто од кабинетот, бидејќи станува збор за специфичен случај. Елида од Охрид почна со 61,48 единици шеќер во крвта по примени 5 шишиња декстроза во болницата во Охрид, а нејзиниот татко 5 години талка по здравствено-судските лавиринти, односно, оти се сумна дека е лекарска грешка. Вашата служба за односи со јавноста за волја на вистината не одговори овој пат на прашањата, иако јас кажав дека се доста транспарентни. Стигнали прашањата до вас, се заинтересиравте ли што верите? Денеска конкретно ние пак која покренавте, ова е случај од 2019, жалам со чувство до фамилијата, наискрено, и жалам на вистина, да, службите ми кажа, ме запознаа се што се случило, значи колку што знам, да не грешам, не е случајот во обвинителство. Отфрлена е кривичната пријава. Точно, тој барање поднел во Министерство за здравство, ние тој допис сме го пратили во лекарска комора од пред да дојдам јас, значи пратено еднаш, од лекарска комора не одговориле, не знам зошто. Ние пак вчера го пративме дописот и мислам дека денеска службите ми кажа дека ќе го вратат дописот, ќе го достават кај нас и тој допис ние ќе го доставиме кај фамилија. Пак ќе бидеме многу транспарентни. Значи можеме да констатираме дека од овој интервју имате решение за повеќе од проблемите, ги решавате тековно. Апсолутно. Можеме да заклучиме дека аналгин е штетен за срце, а граѓаните можат ли да заклучат дека... Посебно во ваша возраст. Можат ли граѓаните да заклучат дека воопшто ќе имаме нормално здравство, пошто ништо екстра не се очекува? И тоа не дека е штетен за срцето, не од дека го примате без консултација од Јас не кажав дека го примам без консултација од Добра, не може на телефон да ти каже еј прими аналгин, зашто за тоа се вие воведовте во време на коронавирусот воведовте и телемедицина, ако не се лажам, за ординирање. Тоа беше ворена состојба, знаете, низ цел свет. Низ цел свет точно тоа е дозволиво во такви случаи кога има ворена состојба. Можеби сум имал корона дома, па не сум можел да отидам на лекар. Ја тука ќе ве одговарам како невролог дека тука грешите. А како невролог ќе признаете дека сте подобар доктор отколку менаџер? И треба да ги решите. Не сум и многу добар менаџер зашто наследствено ми е од татко ми, а тоа ќе го докажам, а и добар невролог. Што е подобро? Не ми одговоривте. Подобар менаџер. Знаете како јас сум добар информатичар, ама исто така и новинар. За подобар новинар сум од информатичар. Видете, за невролог сега не е благодарно да кажам, зашто за тоа треба да кажат пациентите за мене како прво, а за менаџер на граѓаните треба да кажат, а не ви. Точно, пациентите што биле кај мене, а за министер тоа ќе докаже времето, а мислам дека се на моја страна. Имате амбиции да останете во политика? Како министер, да, за здравство, ама не се гледам како политичар, искрено ви кажам, како доктор и тоа што секој ден ме мачеше, за тоа се нафатив за ова работа, што тога им викав на пациентите, ова што ве прегледувам, зависи од мене. Ама тоа што се условите во амбуланта, тоа не зависи од мене. Сега, од пред 4 месеци скоро, значи работите зависат од мене. Вашата амбуланта ја средивте барем таму кај што прегледувавте? И тоа што ви пречеше? Не, за сега не имам поголем проект за таму, не можам сега за мене лично да мислам, нели вие кажавте и ја кажувам, така треба да сваќат и граѓаните и пациентите и целата јавност дека јас сум министер за здравство и министер за сите граѓани на ова држава. И ве замолувам уште еднаш јавно пред јавноста на сите новинари, медиумски куќи, кај има нерегуларности, еве имате отворена врата. Не знам како било порано, но сега отворена, транспарентна, пријавете ги случаите, ќе ги решиме, преку ноќ работите не се решават и ќе настојуваме да имаме подобро здравство со цел пациентите да имат подобри услуги и здравствените работници подобри услови. Ви благодарам. Министер, ви благодарам. На гледачите само ќе им порачаме да останат живи и здрави, бидејќи еве, господинот Меджити најави дека сликата за здравството ќе биде поинаква наскоро. И ви благодарам и на вниманието.